su istite problemivo teški uslovi za život bez sredovna hrana i higijena i deneska migrantite vo prifatnije od centar vo Gazibava ko помина ден одчекајќи го новото законско решение. Иако денеска не беа расположени да говорат пред камерата, сепак нивните пораки како и во изминатите денови се однесуваат на тоа да го добијат потребниот третман од државните институции за да можат да продолжат по својата рута, каде крајна цел би била некоја од западноевропските земји. Дел од јавноста досега неколку пати алармираше на лошите сместувачки капацитети, но се бараше и регулација на законодавниот систем, не само во делот на законот за азил, туку и во повеќе законски решенија за да се спречи кршењето на човековите права и слободи на овие лица. Новиот закон кој што утре треба да се разгледува на собраниска седница треба да им обезбеди легален транзит на мигрантите низ државата. Дел од експертската јавност пак веќе алармираше дека проблемот е многу поголем и побара вклучување на голем број институции и министерства. Од Европската комисија пак информира дека Европската унија нема намера да ги прими кај себе мигрантите кои пристигнуваат во Македонија и затоа се прави посебна програма за Балканот и Турција со која треба да им се помогне на земите кои се во мигрантска криза, во соопштението на Европската комисија се наведува. Европската комисија финализира својата програма за менаџирање на мигрантската криза за Западниот Балкан и Турција кој изнесува 8 милиони евра и ќе почне да се спроведува во септември 2015 година. Комисијата размислува како да даде поддршка преку националните програми на ИПА, која се фокусира на капацитетите на заинтересираните земји во областа на азилот, миграцијата и визната политика, како и зајакнување на ранливите категории на мигранти и жртвите на шверцот со луѓе. Според соопштението на Европската комисија, Македонија и останатите земји од регионот до крајот на летото ќе мора сами да се справуваат со оваа криза, а сумата од 8 милиони евра, доколку е потребно, ќе се зголеми. Дел од експертската јавност, но и народниот правобранител досега неколкупати алармира на поголема свеска институциите во земјава за да се најдат соодветни решенија. Од МВР пак велат дека превземаат се што е во нивна надлежност, но борците за човекови права реагираат дека засега се уште конкретни резултати нема. Тие порачуваат дека мигрантите имаат целосно право да ја тужат државата во Страсбур за третманот кој го добиваат од неа.